Задоволство ми е да ве поздравам и оваа сабота и да ве поканам повторно да уживате во пријатен разговор во уште едно ново издание на емисијата Фактор среќа, поддржана од Државна лотарија, во која веќе се навикнавте дека ги имаме во студио нашите познати, реномирани и истакнати професионалци во повеќе различни бранши. А денеска ќе зборуваме со човек од модната сцена. И досега во сите емисии Фактор среќа, прв пат имаме човек од модната сцена, како мој и ваш гостин. Тој е реномиран моден дизајнер и костимограф, кој што има дипломирано во престижниот Париз, место на кое што после 30 години му се враќа со нова соработка. Повеќе од 3 децени имаше можност да биде креатор на безброј гардероби, тоалети што оставија печат на музичката сцена, на театарската и балетската. Александар Ношпал, денеска гостин во Фактор среќа. Добре ни дојде. Добре најдов, Ирина, благодарам на убавото интро. Посебно ми е задоволство што еве за прв пат од кога пусти емисијата Фактор среќа можеме да ги отвориме вратите позади сцената, вратите на модата, оној битен фактор што е неизоставен дел од тие балетски, театарски представи, големи музички спектакли, а ти си човек кој што пред повеќе од 3 децени ја донесе високата мода тука кај нас во Македонија. Да, јас генерално нели се вратив во Македонија 96-та година на своји 23 години и претходно на некој начин имам предходници во мојата професија кои што работе и нели има веќе завршено во Париз и кои што на некој начин веќе направија по возрастни колеги кои што направија интро нели на ајде да речеме на таа париска мода, меѓутоа беше во едно друго време, тоа беше во времето нели на она Федеративна Република Југославија, Социјалистичка Федеративна Република Југославија, каде што нели се беше многу поедноставно, полесно бидејќи се работеше со една голема држава, се работеше со 22-3 милиони нели жители, за една држава која што имаше голем статус во светски рамки и нели нормално дека сето тоа беше поинаку, нели можностите за колегите кои што претходно го завршуваат тоа, нели го работеа тоа, таа генерација да речеме на нели во Југославија беа Александар Јоксимовиќ и така натака, нели Мирјана Марич, а нели кај нас се Зорица Тодорова Младеновиќ, Ѓорги Здравев и така натака. Ред други луѓе, Елена Дончева, нели од костимографите, ги има еден тон сега да не ги редам. Меѓутоа, ова беше прво представување на високата мода, односно многу што е значајниот момент во оваа приказна е што моето доаѓање и творење беше токму во независна Македонија, односно 92-та година јас заминав, до 96-та година 4 години во Париз, каде што стажирав и работев и студирав и така натака. И во 96-та година се вратив и првпат го отворив своето модно ателје, што во тоа време беше еден новитет, нели, на еден млад дизајнер кој што доаѓа завршен надвор со нели со официјална нели диплома, нели, акредитирана диплома кој што отвара на својата ателје во Девар Мало, неполни неколку месеци после тоа веќе бев ангажиран, односно влегов да работам како моден дизајнер и во нашата голема модна куќа која што за жал денеска не постои Тетекстител, каде што еве да им кажеме на гледачите, нели ние ја имавме јас и ти првата соработка. Да, тој е еден куриозитет, 96-та, 7-та, значи на Фолк фестивал Валандово, на Фолк фестивал кај нас ја донесе високата мода токму преку тие модели кои што тогаш ги твореше за магнатот Тетекс, кој што извезуваше низ цел свет и беше и така да тоа еве да откриеме, јас реков една мала тајна убава работа, од кога нели се знаеме и затоа многу добро што знаеш да го представиш целиот тој мој труд и нели целата таа една кариера.
И од тука натака нели веќе се е поинаку, меѓутоа да, големиот момент беше што тука се појавија веќе и фестивалите беа на полно сосема поинакво ниво, бидејќи нели веќе го има оној национален карактер македонски. Тука веќе се во тоа време беше една голема експанзија на поп културата, нели на можам да кажам дури единствени во регионот и последни што опстојуваа, нели на она ново компонирана турбо фолк музика која што се појави во соседството. Ги имавме нели еден Дарко Димитров, нели ги имавме една Каролина, појавата нели Тијана, Тамара и така натака, Ребека, Маја Вукичи, да не ги зборувам сега, ги имаше Ерзана и така Дарио натака. и Миг Дарио веќе од многу порано беа, меѓутоа ова се нешто што во тој момент се рази, видео записите првпат се појавија, нели, првите тие официјални видеозаписи и нели големите фестивали, избори, нели Скопскиот фестивал како избор за песна Евровизија, првпат Македонија да настапи. Тука беше нашата презентација во тоа време, бидејќи ние немавме можности ни за реви, ни за ништо, беше преку сајмот Модест, што постоеше нели еднаш два пати годишно нели сезонски на нашиот сајм, каде што сите големи куќи презентираа како дизајнери, кои што и првпат ни дадоа нас на македонските креатори можност нели да се представиме. Првата четворка е македонски дизајнери, четворица од нас кој беше и мојот колега Никола Булевски и Ивана Коцева, која што сега денеска живее и работи во Рим. И со својата колекција Вирус и нормално дека тука беше нели трката за песна по Евровизија, каде што веќе нормално беше голем престиж да се сработи нешто и едноставно да се остави печат на оној национален идентитет нели пред светот како ние што имаме да презентираме и визуелно нели во тие рамки. Мислам дека успеа, посебно со Каролина. Така, ти дури 4 пати имаше можност да 4 пати. Последниот пат почувствуваш тоа евровизиско искуство и да ги креираш. Да, е 2000 година заедно со мојата колешка Роза Трајчевска, навистина многу драга колешка која што заедно ги работевме XXL, потоа беше 2002 година Каролина Гочева од нас зависи, познатиот метален корсет, нели, со црвената кринолина, кој што остави голем печат воопшто на евровизиската историја. Незаборавен, да, костим. 2004 со Тоше Проевски беше последната и од тука натака јас 2019 со Тамара кога нели го освоивме ние легендарното 7-мо место, односно прво од жири, што никогаш не се немаше случајно до тогаш, најголемиот наш успех на Евровизија. Всушност Тамара е, ајде да речеме, мене ми е многу блиска и ние сме од деца растели заедно, нели, како моја помала сестра, така да едноставно беше тука или ќе дојдеш со мене или нема да одам на Евровизија. И така јас си покрив мојот завет, нели, дека нема да повеќе доволно ми Евровизија не сакам додам, со Тамара отидов, миете се случи тоа што се случи големиот успех. The girl in the green dress, девојката во зелениот фустан. Во Париз дипломираше моден дизајн, специализираше висока мода. Како всушност се случи Париз да стане твоја амбиција, желба и на крајот остварен сон? Од каде едно момче од Скопје, од една мала Македонија, да пројави таква желба и таков афинитет? Јас генерално имав многу големо дете, бев една личност, едно мало суштество кое што дефинитивно беше предодредено за уметност. Секако вид на уметност. Го интересираше музиката, го интересираше театарот. Со мајка ми секој мајски оперски вечери мораше да се имаат блок карти, да се оди да се гледаат сите опери, балети и така натака. И тоа специјално мајските оперски вечери на времето, можам да кажам, представува една традиција во која што беше, се спремавме дури, нели, се спремавме и со облека и со манир како да се отиде, како се седи во театар, како се слуша опера и така натака. За среќа, мајка ми беше жена што многу ја сакаше музиката, посебно класичната музика. Воедно си играв дома, буквално правев и во дворот на баба ми, во прилеп на татко ми, мајката, правевме театрите, чичко ми беше така еден од поистакнатите уметници во тој регион. И така некако се разви таа жичка према уметноста генерално, значи секако вид на уметност. И не бев свесен, не знам како точно дојдов стрикно да се одлучам на костимот, меѓутоа мислам дека најголемо
најголемо влијание имаше оној период кога почна мајка ми за жал за неубава работа, нели, да доди да го посетува Париз, нели, за операции така натака, да почна да ги носи тие списанија Vogue, Officiel и така натака, Harper's Bazaar, што мене во принцип во тој период многу ми значеа. Во тоа време на пубертетот, нели, во основно, крај на основно, почеток на средно се разви таа огромна желба, иако јас и претходно ги цртав моделите, меѓутоа овде веќе се разви, нели, таа некаква обсесија према високата мода. Конкретно према високата мода го кажувам, бидејќи тоа е многу блиску до она што е костимографијата денеска. И генерално јас и до ден денеска не ме интересира индустријата, не ме интересира модата како бизнис, туку едноставно ме интересира експериментот во модата, правењето на sur mesure, нели, оно што се ка по нарачка, правењето на нешто што е уникатно, доаѓањето до некој, нели, експериментот, доаѓањето до некој совршенство, што понатака па го најдов во костимографијата, односно во изработката на театарските костими, посебно во балетот, бидејќи балетот, нели, е многу специфична дејност каде што костимот е многу битен за, нели, во експресијата, во јазикот, нели, на изразувањето на самите играчи. Тоа е јазикот на изразување, нивната игра. И костимот мора да биде, како да кажам, императивно мора да биде дел од нивниот, нели, да биде комотен, да биде технички, бара голема техника и технологија на изработка и во избор на материјали и во, нели, во изработка. И човек мора навистина да ја познава, да го познава костимот како феномен, односно облеката како феномен. И некако тоа дополнително по 8 години, нели, ова што ми се случуваше сцената и модата и така натака, нели, откако јас веќе, нели, некако како да ја најдов својата замена на високата мода, бидејќи малце беше невозможно тука да се одржи тој систем на висока мода во оваа земја, некако како да ја најдов својата нишка или својот ниш маркет да го најдов во, нели, во костимографијата, која што исто попатно ја почна во 98-та година со Убавицата и зверот во театар за деца и младици. И сега тоа сакав да те замолам, една мала ретроспектива да направиш толкому кога се во прашање тие театарски костими кои што ти ги правеше низ годините, за на крај после 30 години од дипломирањето да добиеш покана повторно во театар Гарниере, во храмот на балетската и оперската уметност во Париз, да имаш можност да работиш како веќе докажан професионалец. Професионалец, да. Па ретроспективно јас покрај ова сето што го зборавме, модата, нели, отварањето на ателието и она што беше, нели, модното студио Ношпал кој што работеше по нарачка, изработуваше, нели, фустани, во 1997 година ја добив првпат можноста, нели, понудата од господинот Љубомир Чадиковски, тогашниот директор и основач на театарот за деца и младинци, незаменлив директор, нели, и менаџер во областа на театарот, да ја направам представата Убавицата и зверот. Тој тогаш дури ми наметна и да направам и сценографија, јас бев малце шокиран, меѓутоа тоа беше исто убав повод, бидејќи во тој период со таа представа се отвори денешниот театар за деца и младинци, просторот кој што денеска го знаеме како театар за деца и младинци, бидејќи театар за деца и младинци немаше свој простор. И некако тука, како да ми се оствари тој сон, бидејќи јас буквално како да живеа во бајките како дете, тоа што го реков. Јас бев едно дете кој што беше уметнички настроено, ги обожува филмовите на Дизни, нели, живеа во еден вид на некоја нереална, нели, реално нереална бајка, да речеме, во својот, значи, едноставно многу сонував. И генерално како да ми се случи да ми се оствари сонот, нели, да го остварам тој сон, да едноставно го донесам, конечно да ги донесам тие костими што цел живот сум ги сонувал, нели, во најаве, нели, да можат децата да ги гледаат. Таа представа до ден денес игра на репертоарот. Во македонската театрологија има над 350 изиграни театарски представи со истата сценографија и истите костими, значи уште траат. Да. И е моментално, како што реков, го води приматот на најиграна театарска представа во македонската театрологија. Што за жал многу малку луѓе, па дури самиот театар не го прославија како што треба тој феномен. Што е навистина голема бројка и за мене голема чест, бидејќи буквално првото чедо
беше воедно ја добивме веднаш, отида на фестивал во Суботица, ја добивме веднаш наградата за најдобри костими, интернационалната и сценографија, нели на тој интернационален меѓународен фестивал во Суботица. И од тогаш натака јас неколку години поред почнав во континуитет бев ангажиран да ги работам нели костимите во тој театар. Колку ли само генерации ги виделе тие костими? Затоа кажам, замисли, 341 на сите им викам, замислете едно 400 пати да треба да облечете, да исперете мајци и да ја вратите назад. Да ја испотите и да ја вратите назад, така ќе се распадне. За да колку требало да се внимава на одржувањето и се уште и благодарение на и при изработката и материјалот пред се, а потоа дури одржување. Благодарение на една особа која што се вика Љубица Велкова, веќе ја поздравам, која што се уште работи во театарот за деца и младици, се уште костимите се одржани на фантастично убав начин. Браво. И морам да ви кажам дека тоа едноставно тука почна нели Василиса Прекрасна, Малата сирена беше веќе крајот и последната моја представа, меѓутоа паралелно почна да се случуваат ангажмани. Нели таа представа предизвика бум, нели кај сите театри, почна тука да се случуваат ангажмани некако сосема спонтано во балетот со господјата Зоица Пуравска-Велевска, која што беше нашата истакната прима балерина, која што во тој период беше директор на балетот, кој што веќе ми го даде првиот ангажман за работа на Жизел, и така некако храбриот мој свет, па потоа Жизел. И така тука некако се отворија вратите во театарската уметност се до некоја 2007 година, кога јас направив еден прекин, кога заминав за Лондон или за мојата магистарска, да го направам својот магистарски труд, една година и така натака, така да од 2-3 години имаше тука еден мал вакуум простор, меѓутоа повторно веќе не знам 2000 која беше 2009-та, 10-та или 11-та, веќе се вратив со Самсон и Далила, нели со познатиот балет тука во нашата институција Македонска опера и балет. И од тука натака некако се отворија вратите. Тоа почна и меѓународни соработки всушност таа представа ми го донесе меѓународниот ангажман со мојот пријател, сега веќе многу близок пријател Роналд Савковиќ, кој што беше кореограф, иначе првак на берлинскиот балет. И едноставно тој потоа стана директор во Риека и така понатака. Знаете како кога ќе влезете во тој систем на луѓето има да ве гледаат, самите ангажмани доаѓаат директни од различни кореографи, бидејќи кореографите гледаат еден со друг кој што прави. Веќе Хрватска беше во Европска унија, односно влезе во Европска унија и тоа така некако се прошири, да на крајот еве после долги години влегов во соработка, веќе 7-8 години сме во континуирана соработка со кореографот Мартин Шекс, кој што нормално ми го донесе и ми ја донеси понудата за опера Гарниер во 2023 година, да не утнеме неки малце, годините ми се помешани, каде што ја направивме представата Мајката Гуска. Какво беше чувството, нуш спал? Јас имав, Ирена, тоа беше фактор среќа, веќе кога збориме за факторот среќа, тоа е еден вид на фактор среќа во моментот кога беше во најтешкиот момент, кога тука на некој начин ние ја работевме Жизел и имавме многу продукцијски проблеми околу, беше ковидот и така натака продукцијски проблеми, кога луѓето најмалку веруваат дека можеш да го завршиш продуктот дома, се случи факторот среќа да во истиот момент се јават од операта Гарниер и го понудат овој ангажман и некако тоа ми даде мотив да го завршам и ова и да продолжам понатака и да направам она што го направив во операта Гарниер. Имаше еден момент кога јас ретко го кажувам, кога едноставно не на проба ми донесоа асистентите 2-3 паноа полни со разни елементи од оригами, машни, пошто јас барав да видам неколку елементи, неколку варијации на темата, и не направиле неколку, направиле 2-3 големи паноа и ги внесоа, бидејќи јас имам стажирано пред тоа во мојот престап за време на мојот престап во Париз, во Париската опера и како еден стажант. И едноставно кога ги видов тие млади луѓе како го носат тоа, а јас седам и јас треба да одлучам, мене ми дојде солзи на очи, ја сопре пробата за 5 минути, се спуштив долу пред самата опера. Да ги собереш емоции. Дојде самиот кореограф, ма што се случува, Александр, викам, не можам да се соправам, викам, едноставно како да имав еден флешбек, односно како едно дежаву, како да се видов самиот себе си од другата страна, знаете, и тоа е едно многу убаво чувство и емоција кога после толку години, кога веќе Париз се, да речеме, нешто што е во вашата историја минато, нели, и тоа секогаш ќе го носите со себе, меѓутоа едноставно останало некаде таму.
иако ве формирало како личност, дека после толку години од Македонија ќе дојдете како костимограф и сето тоа за да се круниса, всушност беше да после 2 години самата опера Гарниер како свој ремек дело во изработка, тие костими ги стават како централна, да им дадат централна улога во изложбата сега што траеше од октомври до јануари, кој што се викаше си беше еднаш во операта со 3 точки, дури плакатот и централната позиција беа костимите што ги правевме, нели, каде што сака да ја покажат и својата умешност и креативност во изработка на костимите, што веќе е плюс дополнително признание за она што сме го направили. Бидејќи како костимограф вие може да направите се на сцената и се да биде прифатено, меѓутоа самата опера да ги стави тие костими како дел од своето национално богатство, да ги стави тие костими како нешто што се ново, суштествено, што го имаат сработено покрај толку костимографи што има, што прима операта во текот на годината и овие години, тоа е веќе едно дополнително признание. Прекрасно, голема гордост и за тебе, но голема гордост и за нас како земја што те имаме и што можеме да се пофалиме со едно такво име, со една таква посветена, исполнета кариера, со сето она што е запишано во овие изминати години, а сигурно сум и верувам дека и иднината ќе донесе уште безброј успеси, а бидејќи го спомнавме факторот среќа, ајде сега ние малку да го тестираме и денеска факторот среќа со Урбан Стил грепките на државна лотарија. Ќе те замолам да си одбереш една грепка, да изгребеш тука на лице место за да видиме колку те служи среќата. Ја побирики од блиску не гледам, дали треба овие зелените? Зелените полиња и ако имаш, еве може со ова, слободно. Ако имаш 3 полиња со ист износ, тогаш имаш и добивка. Ќе видиме. Освен паричните добивки, овие Урбан Стил грепки кријат и добивка електричен скутер. Тие Урбан ознаките се за скутерот. Леле, сите различни, 2000 дарки до сега и последната. И 2 десетки и 2 нема. Ништо. Недобитна, но затоа имаме тука резерва, што ќе си ги однесеш ти дома, па ќе си гребеш кога ќе имаш време, значи шанса за поправен испит од нашите пријатели поддржувачи државна лотарија. Го немам факторот среќа во вакви работи, меѓутоа што се однесува до мојата професија, нели, можам да кажам дека генерално ја го имам тој фактор, нели, тоа е многу битен фактор во нашата професија. Пред се бидејќи имав прекрасни родители кои што едноставно го открија и инвестираа у мене, тоа е веќе еден голем фактор среќа, да има родители кои што нема да инвестираат во имот, во куќи, во автомобили, во нешто што е материјално, туку инвестираат во образование и во иднината на своето дете. Тоа е најголемиот фактор. Дури има и моменти кога нема да го препознаат афинитетот и талентот на своето дете или ќе го насочат кон некоја поконкретна и во наводници профитабилна професија, бидејќи особено во минатото тие креативни уметнички професии кај нас малку беа на маргините. Затоа реков, тоа е најголемиот фактор среќа што го имав јас во животот и што бев роден во една уметничка, да речем, од страна на татко ми во една уметничко семејство каде што буквално секоја моја желба, сите мои лудори, нели, да го правам тоа што го правев, да правам театар, да ги собирам децата од малото во Прилеп и да правиме театар, беше овозможено од страна на баба ми, чичко ми, така натака. Значи, едноставно ми беа зададени сите можности да креативно да се изразувам, што е многу голема реткост во нашето општество до ден денеска. Обично децата кога ќе се произнесат со некаков уметнички афинитет во било која област, веднаш тоа нели се гледа низ призмата на профитот, па дали тука има, нели, дали може да живее. Нека биде хоби, ама има и ти некоја друга професија. Некоја друга професија. Меѓутоа, еве, можам да кажам и затоа на некој начин се гордеам и на некој начин некако и останав тука во Македонија, бидејќи сватив дека преку она што јас го работам и она што со тој успех, со тоа што го остварувам, нели, како приход и живеам од својата професија, може да им се даде на децата можност да сватат дека без разлика, дури да не работите во исто тисија, дури да сте слободен уметник, ако навистина сакате работата и не се едноставно не се штедите во инвестицијата да го работите нештото со љубов, дека
ќе донесете како профит, барем ако ништо друго да можете да си го организирате убаво животот и да живеете од тоа. Во твојата професионална кариера ти имаше можност да бидеш и професор и декан на 3 универзитети, да работиш токму со тие млади генерации и да пренесуваш сега веќе дел од твоето на вистина многу големо и многу богато искуство. Па да, јас сум моментално држам часови како визитинг професор, како насловен доцент на факултетот за ликовни уметности, каде што со новата програма пред неколку години го ставија предметот, изборен предмет повторно дизајн на костим и мода. Претходно јас работев еден семестар и на Европскиот универзитет, потоа на ФОН едно 3-4 години, 4 години, каде што бев нели доцент и професор, односно и го водев факултетот како декан. Потоа едно 2 години имам искуство во Црна Гора, каде што снимав исто таков сличен универзитет, односно ме ангажира, па паралелно нели ги работев и ФОН и тој факултет во Црна Гора доста често патував. И едноставно предавањето некако создадов една нова генерација на ова цела млада нова генерација што ја знаете, што работи во областа на модата, е генерација која што излезена од мене и сум многу горд што едноставно постојано им ги давав можностите, меѓутоа и тие млади луѓе ме наследија, односно веќе самите го градат патот нели во модата и живеат од модата. Што е многу битно, бидејќи во оваа земја знаеме колку е тешко еден уметник да преживее. Што докажува дека секој добар, дека како што велеше мајка ми, нема лош студент, има лош професор. И тоа ми ја дава уште поголема, ме прави уште повеќе горд и среќен, бидејќи навистина сум успеал децата да ги ставам на вистински, односно младите луѓе да им го дадам лебат в уста, да ги ставам на вистинскиот пат, да им помогнам онака како што во мое време некој не можел мене да ми помогне. Сега не знам тоа до кај и како ќе оди, бидејќи нели сега имам и нови промени во законите и така натака. Меѓутоа јас нема да се откажам од тој мој феномен на предавање, бидејќи сметам дека тука тоа ми е најјаката карика моментално. И ако ништо друго, барем преку некакви курсеви или дополнителни нели програми, некако ќе успеам да ги барем да им давам некаква насока на децата, па дури да нема каде да се запишат тука, да се запишуваат надвор, да ги спремат своите портфолија за надвор. Ношпал, ти стоиш позади сите оние извонредни, впечатливи креации и костими што трите прекрасни вокали на групата Синтезис низ целиот свет ги нося и ги презентира. Не знам колку дел од луѓето знаат, меѓутоа можеби некој и не зна дека токму ти ги креираше наменски костимите за нив, да, и дури на јубилејниот концерт, тоа беше пред 2 години. Да, пред 2 години. Пред 2 години, да, имавме можност да видиме само еден мал дел во фоајето на Македонската филхармонија, изложен таму. Она што мене ме фасцинираше, што тие костуми беа во совршена форма и ден денес, иако и тие се стари по неколку 30 децени. 30 години. Синтезис го славеа, групата Синтезис всушност е нешто со кое што јас, откако се вратив од Франција 96-та година, беше мојот прв ангажман на, ајде да речеме, на сцената, на музичката сцена во Македонија. И од тогаш навака можам да кажам дека непрекинато до ден денеска, без разлика каде сум и што работам и како работам, а благодарение на упорноста на самиот тим на групата Синтезис, кој што па и не бараат понатака од она што смета дека тоа е вредноста на нивниот бренд, таа традиција и издржливост и еден континуитет во изведбата и во визуелниот изглед, до ден денеска соработуваме. Така да 2024 година во септември една од ретките новинарки кој што направи прилог, беше ти повторно, еве, ти благодарам уште еднаш за таа чест. Беше навистина, беше сосема спонтана изложба, тоа беше иницијатива, бидејќи така не беше тоа, едноставно тие го организираа концертот и нема некои големи средства, меѓутоа нивната идеја дојде да ајде да направиме изложба во фоајето, да им дадеме на луѓето 30 години од постоењето, па да видиме како и визуелно сме изгледале да им презентираме на луѓето. Јас генерално се плашам од изложби, не се плашам, меѓутоа сум скептичен кога станува изложба. До ден денеска не сум имал изложба и сакам да направам, меѓутоа сето тоа инволвира многу голема процедура,
бидејќи се работи за текстил и начинот на презентирање, со осветлувањето, просторот треба да има специфични услови, нели куклите и така натака, и бара голема професионална грижа, а и бара голема инвестиција. Едноставно јас не бев сигурен дека тоа како ќе изгледа и така натака, меѓутоа кога ги донесоа костимите, бидејќи девојките ги чуваат костимите кај нив, а и мили и момците, и кога ги извадија костимите, кога видов во каква совршена состојба, се реков, ова вреди труд да се видено, треба да биде видено. Благодарение на македонскиот народен национален театар, МНТ, Македонскиот народен театар, ние каде што ги позајмивме куклите, има во безпрекорна состојба кукли црни што ги позајмивме, и нели во фоајето на филхармонијата ги поставивме онолку колку што можевме, тие 21 костим, односно беа околу 7 комплети по 3. Нели, иако за секој настап сите од членовите ги има, нели, бидејќи тоа не можевме се да изложиме, и едноставно ги изложивме чисто да се направи една реминисценција каде што јас буквално се навратив на инспирациите што сум ги користел, и беше сето подкрепено нели со текстот, така натака, со објаснување кој што беше напишано од мене, кој што навистина ме врати во деновите и во начинот како сум ги гледал синтезисот текот на времето, и како секој албум представувал една нова приказна. Штета што таа изложба траеше само една вечер. Јас еве денеска и во музеот на Македонија предложив, ако можеме да ја префрлиме, не чини тоа многу пари, едноставно да ја ставиме во етнолошкиот музеј, за да може младите луѓе да видат, да го видат начинот како од нашата традиционална носија веќе се црпи инспирација и се создава, нели, и еве сценски костим или современа облека, и како тоа може да се истретира со современи материјали, и се надам дека тоа ќе се оствари, би бил навистина среќен. Би било прекрасно доколку се оствари еве во оваа година, и верувам дека тоа би било големо уживање за сите љубители на модата и сите низини почитувачи. Ми беше исклучително пријатно, ми летна времето. Ти благодарам што дојде и што беше гостин. Знам дека не одиш многу често по телевизија, не гостуваш, и затоа навистина се чувствувам и почестена, и сум ти благодарна. Сигурна сум дека публиката уживаш. Благодарам, Ирена, и на тебе, и во секој момент со тебе, знаеш, не врзуваат многу подалечни спомени и една историја. Фала ти. Фала многу, Ношпал. Ете, тука е крајот на денешното издание на Фактор Среќа. Ми останува да ви посакам среќата да ве следи секојдневно, и да ве потсетам дека и следната сабота ве очекувам со ново издание на емисијата. Имајте пријатна вечер и убав викенд.